Благодарам. Почитуван колега, јас не се согласувам со вас за причините заради кои што како држава и како народ сме довде. Единствената причина заради која што сме довде дојдени се овие луѓе овде. Овие луѓе овде. Слушајќи ги репликите на колегите од власта овие два дена, бидејќи никој не се јави за збор, веќе е многу јасно и мене, а и на секој човек, зошто и државата и народот во овие 6 години се доведени во ситуација на исчезнување. Вакво незнаење како што имавме во овие два дена, просто е неверно дека може да постои кај едни луѓе кои што се наоѓаат во парламент на една држава. Дека е можно до овој степен да немаат ништо прочитано, да не знаат ништо за себе, за своето потекло, ако не беа овие два дена, немаше веруваме дека е можно и дека можно е да постои, да се случува. Заради тоа тие своето незнаење овие два дена го прикриваа буквално со дерење, со изобличување на нивните ликови, оти знаеме сите, незнаењето единствено се прикрива со ароганција. Почитуван колега, идентитет на еден народ е неговиот јазик, историја и неговата култура. Е, сето тоа со ова француски предлог, односно со овој бугарски предлог, кој што го прифатиле Заев и неговиот потрчко Таче и свитава околу него, заминува во неповрат. Но што и да очекуваме од незналици, од луѓе без чувство на припадност? Ја видов тука присутна госпоѓата потпретседател на СДСМ, во слободно време министер за култура, која што треба да биде првата која што ќе го брани идентитетот, за да мислите, истата пред неколку дена се обраќа на нацијата велејќи: „Идентитет било јадењето кое го јадиме, замислете, идентитет било домашното воспитување.“ Што да очекуваме од такви луѓе? Почитувани, еве го протоколот кој што го објавија Бугарите, преведен на македонски јазик, и овој протокол всушност е ужасот кој следува на македонскиот народ и македонската држава. Овие луѓе овде со нивните водачи ја менуваат или ја бришат целата историја на македонскиот народ, ја бришат нашата култура, а јазикот кој никогаш досега не беше доведен во прашање, од денес натаму ќе исчезне. Јас само се прашувам овие два дена како си легнувате и како спиете, како не си велите кои сме ние да ја менуваме историјата, да газиме по коските на нашите предци, кои сме ние на идните генерации да му трасираме пат. Заврши време.